Весна Бачева. Нов јазик за животот. Инженерството на комуникацијата кај растенијата. Доктор Весна Бачева е микроинженер специјализирана за микроскална динамика на флуиди и физиологија на растенијата. Интердисциплинарниот пристап на доктор Бачева, кој ги комбинира инженерството и растителните науки, има за цел да го револуционизира нашето разбирање на биологијата на растенијата и нејзините примени во земјоделството. Нејзината работа се фокусира на развој на иновативни технологии за проучување на комуникацијата кај растенијата, со цел трансформација на земјоделството и унапредување на одржливоста на животната средина. Нејзината цел е да разбере како растенијата транспортираат хранливи материи и испраќаат сигнали на долги растојанија. Ова истражување би можело да доведе до програмабилни растенија, на пример, такви што можат да пријават кога им е потребна вода или ѓубрива, да произведуваат лековити соединенија, да се прилагодат на суша. Ран живот и образование. Родена во Струмица, Северна Македонија, Бачева се преселила во Швајцарија за време на своите тинејџерски години. Таа ја следела својата страст за микроинженерство на Швајцарскиот федерален институт за технологија во Лозана, EPFL, каде што ги стекнала и дипломските и магистерските студии во 2016 и 2018 година, соодветно. Потоа го продолжила својот докторат по машински инженеринг на Технион, Израелскиот институт за технологија, во соработка со IBM Research во Швајцарија, фокусирајќи се на микроскална контрола на протокот во микрофлуидни уреди. Го завршила во 2022 година. Во 2023 година, Весна стана постдокторски соработник на Универзитетот Корнел, работејќи во Центарот за истражување на програмабилни растителни системи, CROPPS. Доктор Весна Бачева е млада истражувачка која ги комбинира машинското инженерство и растителните науки за да развие нови технологии и модели за проучување на сигнализацијата кај растенијата. За време на нејзиниот докторат, Бачева разви нов концепт за контрола на протокот на микроскала, овозможувајќи програмабилни микрофлуидни уреди. Оваа работа има значајни импликации за развојот на програмабилно дијагностичко тестирање. Во април 2025 година, Бачева е коавтор на студија објавена во Зборникот на трудови на Националната академија на науките, PNAS, која обезбеди механистичко разбирање за тоа како растенијата ги користат хидродинамичките процеси за пренесување сигнали за време на стрес. Ова истражување нуди невиден увид во динамиката на растенијата, што потенцијално води до напредок во земјоделската продуктивност и одржливост. Истражувачки области и иновации, микрофлуидика и програмабилно контрола на проток. Таа разви реконфигурабилни микрофлуидни платформи, користејќи светлосни и електрични полиња. Нејзината работа овозможува прецизна и програмабилна контрола на движењето на флуидите на микроскала. Овие микрофлуидни иновации би можеле да ја револуционизираат дијагностиката, биолошките истражувања и технологиите лабораторија на чип. Награди и признанија. Именуван за Schmidt Science Fellow за 2023 година, престижна стипендија за врвни научници на почетокот на кариерата. Награда Шостаковски за извонредна докторска работа, 2023 година. Награда за најдобро предавање на Микротас 2021 во Палм Спрингс, Калифорнија. Најдобар млад иноватор на Националната награда за успешни млади на Северна Македонија во 2021 година. Најдобра усна презентација од млад научник на Конференцијата за микроскални сепарации и биоанализа во 2019 година, 2019 во Корвалис, САД. Модел за жените во науката. Како жена инженер, честопати бев една од ретките жени во просторијата, без разлика дали на предавања, конференции или истражувачки состаноци. Дури и во растителните науки, каде што има повеќе жени во целина, сѐ уште е ретко да се видат жени на лидерски улоги. Сепак, имав среќа да имам неверојатни жени ментори кои веруваа во мене и ми помогнаа да стигнам до местото каде што сум денес. Бидејќи од прва рака знам какво е чувството да се биде една од ретките, активно сум вклучена во менторство и охрабрување на млади девојки да градат кариери во СТЕМ. Весна верува дека иднината на науката лежи во интердисциплинарната соработка. Таа се надева дека инженерите и биолозите ќе работат поблиску за да решаваат глобални земјоделски предизвици, создаваат одржливи култури, инженерски ги унапредуваат растенијата за производство на лекови. Мојата порака до сите идни студентки во СТЕМ е едноставна. Оставете ги настрана сите сомнежи за тоа дали припаѓате вие. Припаѓате. Вашата љубопитност, креативност и глас се токму она што на науката е потребно. Патот можеби не е секогаш лесен, но е полн со можности за раст, за откривање и за вистинско влијание. Весна Бачева.